Može. Ne molim da vi se predstavite svega i da mi kažete od kakvog značenja je ovaj projekt za Grdjanin Teocijalno i na koji način ti ga doživljava ovaj projekt? Ja sam kad sam dožen Grdjanin Teocijalno pido i može da kažem za ova čeka jedna работa što mi se sluči, mislim, u posljednje 15-20 godina ovakva работa ne smo imali, zato što se ova го спроведува МЦМС преку Британска амбасада и сретни се што сме избрани меѓу толку села Комановски, Умидол и Горнјо Конја. Ова сега држиме трета сесија, денеска не е трета сесија, што треба да одлучиме за кој проект таму ќе бидат употребени тие пари, донација, некаде 32.000 евра и плюс нешто од општина што зависи колку ќе ни дофалат за, тие, за тој проект, значи што ќе одлучиме сега. Ми се надеваме дека ќе биде како што е договорено и нас многу работи ни фала. Ние имаме проекти сега тука што со тие работни групи што направиме сега овие три сесии некаде околу 10 проекта што ни фала. Најповеќе со инфраструктура, затоа што прво најголема мислам најголема мака на овие луѓе е канализацијата. Канализација затоа што немаме канализација и се повдека направени јавни септички. Со тие септички јами ги нашите води се загадени и сите луѓе купуваат вода. Значи во сега во 21 век ние вода да купуваме се толка се поголема сиромаштија. Земјоделие некако паѓа не затоа што овие луѓе овдека 80% живеат од земјоделие. И сега земјоделието се повеќе паѓа во последните години, а тие да купуваат вода за пиење, тоа е срамота, мислам, и за први за општина, па за држава. Него се надеваме со овакви проекти дека нешто ќе се направи во иднина. Тоа е проектот со канализација многу кошта, затоа што сега таму сме ставени со 3-4 села заедно. Е, сега, ако пушти држава таму некои донации, што рекува таму преку општина тие проекти, проектот е направен. Тоа ако успееме да направиме, тоа добро ќе биде. А овој проект ние, значи, со многу помалку пари и некаде, ево, затоа што ова школа датира од 50 некоја година овдека и полско е ВЦ-то таму за деца и водата плюс е загадена што ви реков тоа и се носат вода од дома, не може да се измијат како што треба и затоа сега гледаме први тоа да се направи, да има добро ВЦ со вода, сепак пак ќе се направи септичка јама, но со тие стандарди таму што треба да биде по европски стандарди сам така. А да ли направи? Дали мислите дека со овакви проекти се организира и социјалниот живот на селото, да организира политичкиот момент, дека ви... Да, затоа што, еве, вака ќе ви објаснам дека во последни 10 години многу млади луѓе или бегаат, или сакаат да бегаат од овдека, од ова село, затоа што нема, што ви реков, тие основни живеачки што треба стварно да има како секој човек што има и во град да биде и така и во село. Сега не може да биде тотално тоа, ама пак нешто да се... Значи, со ова, со гледаме дека некој мисли за нас, дека со тие правења едно, друго, треба после се надеваме дека пак некој некоја донација ќе дојде пак преку општина и преку МЦМС, нешто што ќе имаме проекти да тие што ќе ни останат, дека се надеваме дека пак нешто ќе добиеме и со тоа ем го задржуваме народот тука, тие млади луѓе да престојат во оваа школа, да има повеќе и повеќе деца. И, што ти кажеш, и тоа политички луѓе тоа малку добиваат друга свест, друг ше мислат и тоа е тоа. Затоа ти кажам, затоа треба, значи, со тие работи да се вложува за да останат младите. А сега старите нема кај тоа, разбише, год да прави тоа. Благодарим ви многу, само и презиме. Значи, Петко и добре, граѓани на село Умидол. Благодарам.